Излегувајте, нечисти сили, дух на траума, дух на страв, дух на отфрленост, ти што им правиш да се чувствуваат како секогаш да се вишок и во куќата, и во семејството, и насекаде. Надвор во името на Господ Исус Христос. Напушти со све корена. Излези во името на Господ Исус Христос. Излези од нејзе, ти што ја потсетуваш за таа траума, и што ја лаже дека сите што ги сака ги губи. Надвор од нејзе во името на Господ Исус Христос. Бегај, дух на смрт, излези од нејзе со све корен. Надвор во името на Господ Исус Христос. Излези со све корен. И не се враќај во него сега. Сите пукнатини на мојата душа Исус ги исцели, од мене ги одзеде и мене ме возобнови. Фала ти, Господ Исусе Христе. Слава ти, Господ Исусе Христе. Повикај во своето срце благодарност кон Бога, благодарен став во твоето срце за тоа што Господ го прави со тебе и во тебе во овој момент. Биди благодарен што си жив, што си здрав, што си тука, што имаш прилика да се радуваш, да копнееш, да сонуваш и да бидеш сад за почесна употреба. Кажи му уште еднаш на Господ: Господе, повеќе нема да се плашам од нечисти сили, ниту од болки, ниту од болести. Ништо нема право врз мене, освен Ти, зашто Ти ме плати, ме откупи целосно од канџите на ѓаволот и од овој распадлив свет. Мојата душа ја предавам во Твоите раце. Моето тело, мојот живот, моето срце, мојот ум, моите пршлени, моите органи, моите коски и мускули, мојата глава, кичма, желудник, срце, притисок, сето тоа, Господи, го нормализираш во совршена функционалност. Фала Ти, Господи, што денес ме исцели и во душата, и во мислите, и кога сум буден, и кога спијам. Во Твојот мир ќе бидам, во Твојот шалом ќе престојувам, зашто Ти Твојот мир ми го даде. Фала Ти што сега ме облекуваш со облеки на праведноста, што блескам во Твојата праведност. Тебе Ти припаѓам, Твојот глас го слушам. Тебе Те следувам, Тебе Те сакам. Фала Ти, Господ Исус. Фала Ти, Господ Исус. Фала Ти, Господ Исус. Нема друг како Тебе. Ти си Алфа и Омега, Цар на царевите, Господар на господарите. Ти си, Господе, оној што живот дава. Ти си единствен Спасител. Никаква медитација, ниту бајачи, ниту гледачи, не, Господе, не спасува. Се одрекувам од сето тоа. Се кајам за секој грев што го сторив, што одев кај бајачи и гледачи, оџи, што пиев бајни води. Се кајам за секаква мајлија, за тоа што бацував икони, се клањав на светци, а не на живиот Господ. Се кајам за сето она што беше суеверие. Се кајам за секој грев што го сторив со очите, со устата, со зборовите, со нечистите намери на моето срце, со постапките. Се кајам, Господи. Сега обновувај ме. Обнови го ова тело, нека е храм на Светиот Дух. Јас Ти благодарам што ми прости. Ја приимам Твојата благодат. Ја приимам Твојата благодат. Ја приимам Твојата благодат и Ти благодарам. Ти благодарам. Ти благодарам. Васко, кажи ми, ти беше на музикотерапија. Како, што чувствуваше додека траеше музикотерапија? Па, во овој период, пред неколку дена имав некои травматски ситуации, претрпев стрес и кога пред да дојдам на музикотерапија, имав и физички болки и имав немир во срцето. Значи, после музикотерапијата се осетив, се почувствував опуштено, ми се врати мирот во срцето, така се чувствувам олеснато, возобновено. Едноставно неописливо со зборови. Супер. Воодушевено. Надица, ти беше на музикотерапија. Кажи ми, што доживеа во текот на музикотерапија? Пред да дојдам на музикотерапија, периодот се соочував со неколку травматски моменти. Имав неколку болки кои што ги чувствував и како физички болки на самото тело, но после присуство, мислам, додека траеше самата музикотерапија, како свиреше секоја нота, како дел од мене да откинуваше секоја болка, секоја травма, секој страв што го чувствував, како секоја нота, секој звук што го слушав, сето тоа го отфрлаше од мене. И после, кога заврши музикотерапија, само знаев дека имав навој на плачење, но потоа почувствував голема радост, радост како едно охрабрување, едно радост како баш буквално кога мало дете, кога ќе му помине некоја болка, повреда, рана, буквално се почувствував како секоја болка, травма, страв што беше од мене, едноставно исчезна. Така. А верувам дека ја препорачуваш музикотерапија и на другите луѓе? Па, искрено, јас верувам дека нема човек што нема да посака да го почувствува овој благодат, пошто навистина е голем благослов да си дела, мислам, да присуствуваш на една ваква музикотерапија. Искрено го препорачувам на секој еден кој што се соочува дали со болка на физичко тело, психичка болка, травма, последици од некој стрес, травматски последици, едноставно го препорачувам на секој човек кој што сака и духовно, и физичко, и физички, и психички, на секакво ниво да го почувствува бенефитот од оваа музикотерапија.